Да го прославиме не протоколарно, како што проаѓаат многу празници во Македонија во последно време, да го прославиме со масовност, затоа што сметам дека е крајно време, после овие мачни 10 години, да покажеме, се извинувам, подготвеност, се извинувам, да ги преземеме во свои раце окупираните институции. Причини има многу, сите ги знаете. За мене најбитни се две. Сериозно и искрено да ја покажеме нашата почит и благодарност кон сите оние луѓе кои ни помалку ни повеќе ги изгубиле своите животи за ова парче земја. Тоа никако не смее да се прескокне и да се заборави и да се читаат памфлети и општи фрази. И што е многу побитно, да се избориме за нашата сегашност и да покажеме подготвеност да обезбедиме сигурна и просперитетна Македонија во иднина за нашите поколенија.